Вчера околу 17 часот и 45 минути на патот Прилеп – Македонски Брод се случила сообраќајна незгода во која лицето со иницијали ВТ, 27 години, од Прилеп, управувајќи возило Фиат Браво со прилепски регистарски ознаки, изгубил контрола над возилото, излетал од патот и удрил во дрво. Во незгодата сопатникот АС, 29 години, од Прилеп, се здобил со скршеници на ребра, кој е пренесен и задржан на лекување во болницата во Прилеп. Увид на лице место извршила екипа од полициската станица во Прилеп. Истиот ден во 19 часот во Прилеп на крстосницата на улиците Тризла Београдска и 11 Октомври се случила сообраќајна незгода меѓу автомобил Голф со охридски регистарски ознаки, управувано од лицето ФФ, 41 година, од село Лабуништа, и моторцикл Лингбен со скопски регистарски ознаки, управуван од лицето РА, 22 години, од Прилеп. Во незгодата 14-годишна сопатничка од моторциклот се здобила со скршеница на левата нога и по укажаната лекарска помош во болницата во Прилеп е префрлена во ургентниот центар во Скопје за понатамошно лекување. Увид на лице место извршила екипа од полициската станица Прилеп.